Плодни и продуктивни училишни часови од мотивирани учители и наставници. Ученици кои го совладуваат материјалот на час, не дома, со родители, баби, дедовци и тутори. Дигитални учебници кои служат за подсетување, учење и поучување на веќе наученото од час, а не за класично учење во домашни услови. Ова е суштината на образовната реформа што ја предлака владата на Република Северна Македонија преку Министерството за образование и наука, предвидена во новиот концепт за основно образование и законот за учебници. Ако внимателно и без предрасуди се прочитаат предвидените новини, лесно може да се заклучи дека реформата е сублимат на напорите за осовременување на образованието и ставање на ученикот во фокусот на воспитно-образовниот процес. Со реформата се предвидува децата да поминуваат подолго и поквалитетно време во училиште, каде ќе учат директно од наставниците, а помалку време ќе им биде потребно да учат подоцна самите. Дигитализацијата на учебниците предвидува лесно пребарување по нив и користење на напредни мултимедијални содржини.